Старата народна поговорка или желба вели: „Сакам да живеам во држава во која нема да ги знам политичарите.“ Во ова вековно верување е проткаена желбата да се постигне благосостојба до таа мера што никој нема да се замара со политика. Со таа цел ги запрашавме граѓаните дали знаат кои се моменталните министри. Да погледнеме. Дали знаете кој е актуелен министер за образование во Македонија? Да. Врска немам, да ти кажам право. Гордана Јанкуловска. Никола Тодоров? Појма немам. Немам појма. А актуелен министер за труд и социјала? Камчевска, да не е? На трудот, социјала немам појма и тоа, бате, извини. Не знам, не знам. Каракамишева. Не знам. Да, дали знаеш кој е актуелен премиер на Македонија? Премиер? Мијалков. Заев. Ахмед Џафери. Не знам ни тоа. Стевче беше, ама како се презиваше? Со некое пиле беше, Чавков. Фрчковски? Го знам, ама не ми текнува како се вика. А откако одекна веста дека во Македонија никој не ги знае министрите и владата, со што стандардот автоматски ни е над тој од Шведска, бранови бегалци од сиромашните Швајцарија, Норвешка, Германија, Австрија и од други европски земји тргнаа кон Македонија. Пред зидот Александар Македонски го имаме нашиот репортер Ланче. Да, студио, се наоѓаме на зидот Александар Македонски, кој што е последниот бедем за емигрантите кои што ја бараат својата среќа. Моментално немаме само емигранти од загрозените земји, туку миграцијата во оваа земја е на многу, многу, многу повисоко ниво. Доаѓаат и најголемите европски земји со најсилната економија ја бараат својата среќа овде. Да запрашаме некого. Извинете, да ве прашам, зошто доаѓате во Македонија? Па затоа што разбрав дека Македонија е трета по економија земја и дека тука условите се супер. И еве, дури македонскиот јазик го научив, јас доаѓам од Хрватска директно тука. Зошто доаѓате овде? Зошто сте овде? Pa ta dëftoj drejt, unë ngjova në lajme në Shqipëri se jeni me ekonomi vendi i parë. Edhe në thash, hajde provojmë si do dalet puna. Edhe do shohim. Ja, wir sind hier gekommen, weil wir auf Sitel gesehen haben, dass Mazedonien ein gutes Land ist und dass die Medizin sehr gut ist. Danke. Toni Kroos, Schweinsteiger, Schumacher. Ja, wir sind sehr froh, dass wir endlich hier sind. Also wir haben gehört, dass so viele grüne Fläche hier gibt, Medizin, eine sehr entwickelte Wissenschaft, Wirtschaft, alles. Also in Deutschland haben wir zu viel Freiheit für Frauen und hier in Mazedonien, also wir brauchen nicht so viel Freiheit. Hier gibt es keine Freiheit, also deswegen sind wir hier. Ja. Danke. Имаме и италијани овде. Зошто сте овде? Што ба? Non ho capito, scusi. Lasciatemi cantare. Ah, Lasciatemi cantare. Sì. Sì, siamo venuti qui con la mia fidanzata, abbiamo sentito sulla televisione Sitel, ha detto l'Atas che l'economia è la migliore nel mondo. Ciao, mamma! Значи, добро, во ред, све е океј, ама кога почнувате да пцуете, ве молам, упатете се натаму накај излезот, ве молам. Ајде. Да, имаме и имигранти кои што одлучуваат нелегално да преминат границата. Еве како што може да видиме, преминуваат, извинете, ќе прашаме некој дечко. Значи, застани, застани, од каде сте вие? Не, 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 не сум полиција, не сум полиција, не сум, од кај сте? Аз съм български гражданин. Гледате, имаме и бугари, имаме и бугари во нашата држава. Зошто сте овде? Какво търсите тук? Ами сега живот тук е по-добре, братле. Ми по-добре е тук, сега македонски паспорт е по-добре от български. Аз вземах македонски паспорт, българският паспорт катастрофа. Българският паспорт не. Сега всички вадат македонски, сите врати са отворени. Македонският паспорт. Бегајте, полиција, бегајте побрзо, полиција, оди, не, не, наваму, натаму, натаму, наваму, наваму, трчате. Натаму, право. Ете, драги гледачи, гледате, просто во нашата земја се случува живот. Луѓе сакаат да влезат и тоа не може да престане. Студио? Ти благодариме, Ланче, за оваа одлична репортажа, а ние продолжуваме со вчерашното.